Почитувани, во име на Владата на Република Северна Македонија и сите наши граѓани, го честитам значајниот јубилеј на Обединетите нации кои годинава одбележуваат 75 години од основањето. Во чест на овој голем јубилеј, Владата на Северна Македонија денеска ја потпиша новата рамка за соработка за одржлив развој 2021-2025 со Обединетите нации. Рамката е наш стратешки документ што ја насочува работата на сите агенции на Обединетите нации што работат во земјата за наредните 5 години. Подготвен со сите агенции на Обединетите нации што работат во нашата земја, како и со сите засегнати страни вклучени во процесите, е овој важен документ. Во оваа пригода сакам да истакнам дека нашата држава останува посветена на спроведувањето на препораките на оваа меѓународна организација, како и на глобалните милениумски цели за одржлив развој. Во духот на борбата против климатските промени, овој свечен јубилеј символично го одбележуваме со засадување дрва во опожарените велешки региони, со што ќе дадеме мал придонес во зачувувањето на здравата животна средина. Свесни сме дека денешниот свет не е истиот од пред седум и пол децении и дека се соочуваме со многу нови безбедносни предизвици, проблеми со недостиг на храна и вода, глобални здравствени предизвици, екстремна сиромаштија, климатски промени и така натаму. Во сите овие глобални превирања, Обединетите нации, низ принципот на дијалог и почитување, работеа во насока на превенирањето и решавањето на отворените конфликти. Низ начелата на соработка и солидарност, оваа организација подкрепена и покрена клучни иницијативи за надминување на горечки светски проблеми, како што е и актуелната пандемија COVID-19. Таа има централната улога во справувањето со оваа најголема закана за човештвото по Втората светска војна, дејствувајќи преку Светската здравствена организација. Ги координира исто така научно-истражувачките работи, меѓународните активности за заштита, развој на тестови, лекови и вакцини, сѐ што е поврзано со COVID-19. Ја користам оваа прилика да истакнам дека нашата држава, во соработка со Организацијата на Обединетите нации, и натаму ќе работи во правец на јакнењето на принципите на одржлив развој и изградба на едно просперитетно и инклузивно општество. Рамката за одржлив развој, креирана во соработка со Владата на Република Северна Македонија, е фокусирана на неколку стратешки приоритети за наредните 5 години. Самоодржлив и инклузивен општествен развој, борба против климатските промени, транспарентно и одговорно демократско владеење, владеење на правото, градење на родово сензитивни политики и политики на социјална кохезија, како и за градење на одговорни и отчетни институции. Нашата силна посветеност на усогласување на националната политика и законодавната рамка со целите за одржлив развој е уште еден доказ за нашата цврста волја и определба на сите наши граѓани да им обезбедиме подолг, поздрав и поквалитетен живот. Благодарам.